Господине Стојов, се најавуваат поројни дождови, што во случај да има поплави, кој е надлежен и што треба да прави во таков случај? Значи, многу е битно да се знае за каква поплава станува збор. Ако станува збор за поројна поплава, таа е поплава која се јавува многу брзо. Значи, после краткотрајни врнежи, обилни врнежи, поројни врнежи, кои можат да траат 5, 10, 15 минути, така да тие врнежи кои ќе паднат, нема време за никаква реакција, затоа што поројот обично се јавува на помали сливни подрачја и може да предизвика многу големи штети, значи како материјални, така и човечки. Во такви ситуации ние немаме време многу за реакција, едноставно треба право да излагаме од дома и да наоѓаме најсоодветно место безбедно за да се спаси човечкиот живот. Кога станува збор за поплави од поширок размер за кај поголемите реки, едноставно има доволно време да се реагира, да речеме да се спроведе акција за спасување, да се постават вреќи за спречување на одредени локации, да дојде до изливање на водите. Во такви ситуации имаме доволно време, меѓутоа ако повторно гледаме дека наидува водата и постепено се качува нивото на водата како во објектот или во околината, нормално треба како човек да ги обезбеди сите битни работи со себе да ги понесе и во такви ситуации има доволно време тоа да се направи. Правата за хидрометеоролошки работи има задача да забележи, ако забележи дека наидуваат поројни поплави, поројни врнежи, да го најави тоа и во таква ситуација се известува ЦУК, Центарот за управување за кризи и Дирекцијата за заштита и спасување. Во таа ситуација надлежните органи спроведуваат акција во зависност од обемот на поплавата. Ние токму утро го правевте анализа, господине Стојов, што покажува вашата анализа, дали има простор за загриженост и дали треба да бидеме на готов? За жал не сме се уште во можност да ги дефинираме локациите кај би можеле тие поплави да се јават, меѓутоа од синоптичарите добиваме некои насоки дека се можни врнежи на одредени места, меѓутоа, за жал, не добиваме специфични локации, пред се поради тежината на прогнозирањето на врнежите. Во оваа ситуација, како што е сега, со оглед на паднатите врнежи, врнежите што не очекуваат, не очекуваме, како што реков, поголеми излевања, значи не очекуваме излевања на реките, меѓутоа, можни се на одредени места, како што пояснив, ако се појават поројни врнежи, како што има, да речеме, на суводолеците одредени стеснувања поради разен смет, отпад, зараснато корито, можно е да се јават одредени проблеми како некои локални излијања.